Денеска во основното училиште Раде Кратовче започна обуката во рамките на проектот Растеме заедно со екоресурси, кој е дел од Еразмус Плюс програмата. Целта на проектот е да се запознаат наставниците, а потоа и учениците со природните ресурси и штедливите електрични енергии. Понатаму следува исто така уште една обука која што ќе биде за предметните наставници и таа ќе се реализира во општина Пазарджик. И таму ќе учествуваат наставници кои што предаваат математика, физика, биологија, хемија, кои исто така многу лесно и многу едноставно можат посоодветни се предметите за да можат да се инкорпорираат овие екосодржини. Би сакала да споменам исто така дека во ТЕК е изработката на стратегија за вмрежување на двете општини, општина Пазарчик и општина Кочани, за вмрежување во рамките на образованието. Стратегијата ќе биде за период од 10 години и преку неа ќе може да се обезбеди одржливоста на проектот и проектните резултати. Наставниците од двете основни училишта заеднички работија и ги покажаа искуството до сегашните знаења од областта на екоресурсите. Заеднички работиме на обука по проектот Растеме со екоресурси, дел од програмата на Erasmus Plus. Ние како домакини се надевам дека се представивме добро. Ги споивме знаењата на двете групи на наставници и со тоа се надевам дека ќе постигнеме подобри резултати кај учениците. Тие ќе се запознаат со природните богатства кои што можат да ги искористуваат и обновливите извори на енергија. За тези дни които сме обучавани тук, за нас кои се обучуваме овде научивме многу за новите инструменти, вклучително и за новата платформа која ќе ја користиме понатаму. Ова ќе биде нешто ново и за нашите ученици, не само за нас учителите. Ќе се научиме како економично да ја користиме енергијата, бидејќи незиното правилно користење е проблем во денешниот систем. Проектот финансиски е подржан од програмата Erasmus Plus, се реализира во соработка со општина Кочани, општина Пазарджик, Република Бугарија, основните училишта Раде Кратовче и Свети Климент Охридски, како и две невладени организации.